рускиот председател Владимир Путин за прв пат проговори за приклучувањето на Шведска и Финска кон НАТО алијансата. Тој предупреди дека доколку НАТО постави војска и опрема во овие две земји, Русија ќе мора да одговори со иста мера. Според него, неизбежно е нарушување на односите на Москва со Хелсинки и Стокхолм поради нивното членство во НАТО. Со Шведска и Финска ги немаме проблемите кои ги имаме со Украина. Ако сакаат да се приклучат во НАТО, само напред. Но тие мора да разберат дека предходно немало закана, додека сега, ако таму се распоредат воени контингенти и инфраструктура, ние ќе мораме да одговориме на ист начин да ги создадеме истите закани за територијите од кои се создаваат закани кон нас. Американскиот председател Џо Бајден и британскиот премиер Борис Џонсон од НАТО самитот во Мадрид го изнафалија турскиот председател Реџеп Ердоган. Пофалбите дојдоа откако Турција ја отстрани последната значајна пречка за пристапот на Шведска и Финска во НАТО. Сакам особено да ви се заблагодарам за она што го направивте за договорот во врска со Финска и Шведска, но и за целата неверојатна работа што ја направивте во обидот да го извлечете житото од Украина. Главниот аргумент на Турција поради кој не сакаше да се согласи за прием на двете скандинавски држави беше дека Финска и Шведска представувале прибежиште за членовите на Работничката партија на Курдистан, а која за официјална Анкара е терористичка организација. Следниот чекор е заедничка комисија на трите земји, а според објавените информации на сајтот на НАТО, Финска и Шведска во согласно со Европската конвенција за екстрадиција ќе ги испорачаат лицата што се обвинети за тероризам од страна на Турција.